Овој викенд ќе се играат натпреварите од второто коло на плејофот и плејаутот на ракометната Суперлига, која рунда носи две дерби пресметки на конкурентите за титулата. Големото дерби се игра во Битола, каде актуелниот шампион Еврофарм Пелистер ќе игра против Вардар во директна дерби пресметка, на која битолчани ќе мора до триумф со цел да не му дозволат на Вардар да се одлепи на плюс 6 бода, бидејќи сега скопскиот тим има 44 бодови, односно 4 повеќе од битолчани. Уште едно дерби ќе се игра во Билен Извори, каде ќе се соочат Охрид и Алкалоид. Ова ќе биде дуел на третопласираниот и четвртопласираниот тим. Алкалоид не смее да си дозволи нов пораз, но во Билен Извори тешко се освојуваат бодови. А пак охриѓани сакаат продолжување на перфектната победничка форма, а со тоа можно да избијат на второто место ако битолчани го загубат дербито со Вардар. Во понеатрактивен меч ќе се соочат Тиквеш и Бутел, две екипи кои во плејофот ќе водат борба кој да биде пети на табелата. Во плејаутот први бодови ќе бара Радовиш, кој ќе гостува во Битола кај Еврофарм Пелистер 2. Битолскиот тим е голем фаворит за нов триумф и нови бодови против Енерџијата, кој за некоја коло и официјално ќе испадне во Прва лига. Прилеп како голем фаворит ќе игра против Куманово, а пак Пролет ќе ја пречека Струга. Но овие два мечеви, Куманово и Струга, ќе бидат под притисок за бодови, бидејќи и двете екипи водат борба за да го избегнат претпоследното место кое води кон бараж за опстанок во Суперлигата, бидејќи веќе станува јасно оти Радовиш ќе биде последен и ќе испадне директно во прволигашкото друштво.